Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи Синоќа од средбата на лидерите во Охрид извести дека е постигнат договор со српскиот председател Александар Вучич за отварање на границата Лојан Емиратовац. Тој денеска за ТВ-21 рече дека на председателот Вучич му ги презентирал аргументите за отворање на овој граничен премин. Уни аргументова президентот Вучич. Јас му ги представив аргументите на председателот Вучич, причините за отворење на овој граничен премир кој е бенефит за жителите од двете страни на границата и позитивна порака во рамките на ова регионална соработка. Бидејќи соработката не е само добри зборови, туку и конкретни проекти и образложив дека секретаријатот за европски прашања обезбедил средства преку норвешката влада, сите средства за гранична инфраструктура, но потребна е политичка волја од српската влада, бидејќи владата на Република Северна Македонија го потпиша и усвои меморандумот. Неговиот одговор беше дека оваа работа е завршена, бидејќи има доволно аргументи и дека наскоро се очекува одговор од српската влада за подпишување на меморандумот таму. Сепак ова не го потврди првиот човек на Србија Александар Вучиќ бидејќи на пресконференцијата на лидерите од регионот не беа дозволени новинарски прашања. Предходно Српската премиерка Кана Брнавиќ изјави дека нема никаква економска добивка од отварањето на граничниот премин Лојан Емиратовац. Ја разумем да постои Отворањето на граничниот премин Лојан Емиратовац не е исплатливо и нема економска логика да се отвара оваа мала граница. Нема политичка дилема или дискусија од која бегаме, но тоа не е наш приоритет. Пред еден месец Српската влада донесе одлука за формирање координативно тело за воспоставување на граничниот премин Лојан Емиратовац меѓу Србија и Северна Македонија. Инако овој граничен премин никако да се отвори, иако веќе неколку години владени функционери ветуваат спроведување на проектот.